Гласањето на парламентарните избори на 15 јули ќе се одвива во три денови, а на изборниот ден ќе биде продолжено и ќе трае од 7 до 21 часот. Според уредбата со законска сила што ја донесе владата, на 13 јули ќе гласаат лицата кои се во домашен карантин заради позитивен тест на ковид-19 и лицата на кои им е одредена мерката самоизолација со решение од Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Во општините во кои гласаат овие лица, во зависност од нивниот број, Државната изборна комисија формира еден или повеќе избирачки одбори составени од тројца здравствени работници, при што политичките партии имаат право да именуваат член во посебниот избирачки одбор. На 14 јули 2020 година ќе гласаат немоќните и болните лица, како и хронично болните и останатите лица, кои согласно избирачкиот законик гласаат еден ден пред одржувањето на изборите. Дејствијата на изборните органи, кои согласно изборникот се преземаат еден ден пред одржувањето на изборите, ќе се спроведат во рокови утврдени со роковникот на Државната изборна комисија. На избирачкиот ден пак, на 15 јули, избирачките места ќе бидат отворени во 7 часот, а гласањето ќе трае до 21 часот, 2 часа подолго од вообичаеното на претходните избори, кога гласачките места се затвораа во 19 часот. Според најавите од надлежните, денот на одржувањето на изборите, 15 јули, ќе биде неработен ден.